Голема чест и особено задоволство ми е како директор на училиштето да ви се обратам и да ја отворам оваа свечена академија по повод одбележувањето на 70-годишниот јубилеј од постоењето на Земјоделско-шумарското училиште „Ѓорче Петров“. Седум децении постоење не е само бројка. Тоа се приказни. Приказна за труд, посветеност, знаење и љубов кон образованието. Чествувањето на овој јубилеј е потсетник на нашето минато. Нашето училиште ги поставило темелите уште во 1956 година, кога започна како шумарски техникум, а подоцна прерасна во Земјоделско-шумарско училиште. Низ сите овие години, генерации професори вложиле труд во себе, градејќи институција која денес гордо стоиме за своето име. Тие не делеле само знаење, тие воспитувале, создавале вредности, граделе иднина. Затоа денес со поголема почит им благодариме. Нашите ученици биле и се двигатели на развојот на Кавадарци и на нашата држава. Тие се нашата гордост и нашата најголема потврда дека сме на вистински пат. Денес, нашето училиште е современа образовна институција, каде што младите учат не само за земјоделството и за шумарството, туку и за здравиот живот, спортот и грижата за животната средина. Создаваме генерации кои знаат и кои умеат, кои размислуваат, но и делуваат. Располагаме со современи услови, стручен кадар, постојано се стремиме кон напредок. Не застануваме. Продолжуваме да градиме уште подобро место за учење, развој и успех. Кавадарци денес забрзано чекори напред како современ град, а ние сме дел од тој развој. Активно учествуваме во културниот и општествениот живот. Од тиквешкиот гроздобер до празникот Свети Трифун, од културните институции до локалната заедница. Ние сме дел од пулсот на градот. И горди сме на тоа. Во оваа мисија не сме сами. Имаме пријатели, поддржувачи, соработници кои од срце им благодариме за довербата и за поддршката. Во истата мисија гордо може да кажам дека градиме и меѓународни пријателства, отварајќи ги хоризонтите на нашите ученици и носејќи нови знаења во нашето училиште. Драги присутни, 70 години се темел, но иднината допрва ќе ја градиме. Затоа на сите вас ви го честитам овој значаен јубилеј, а на нашето училиште му посакувам многу успешна година, исполнета со нови генерации, нови успеси и нови приказни. Нека е за многу години овој празник, 70 години од вашиот патронен празник, 70 години, седум декади кои оставија белег на нашето Кавадарци, заедно со сите вас, со сите претходни професори, раководства, со сите ученици кои оставија белег на нашето Кавадарци. Човек кој е од Кавадарци и е гордост да се биде од Кавадарци, а образованието е тоа што не прави препознатливи како во регионот, така во државата и надвор од границите. Образованието е наша колективна одговорност, тоа не е индивидуална одговорност, а таа спрега на локална самоуправа, градоначалници, преку менаџменти, нормално преку родители и професори, и на крајот учениците е рамка која мора да функционира за да изградиме здрави генерации, генерации кои ќе бидат наша гордост и генерации кои ќе бидат амбасадори на нашето Кавадарци како во нашиот град, така во нашата држава и надвор од границите на нашата држава. Ние како општина сме препознатливи по тоа и сметам дека во тој правец и дух ќе ги негуваме и во идно време да оставиме белег на нашето Кавадарци. Седум децении, значи, посветени на развој на образованието и воспитување на млади професионалци, кои се наше наследство и на нашата заедница. Ѓорче Петров низ годините го негува знаењето, трудот и ја негува солидарноста. Преку посветеноста на нашиот наставен кадар и исполнетите амбиции на генерациите, училиштето даде многу голем придонес за нашето Кавадарци, а воедно и пошироко. Локалната самоуправа секогаш, како сега, така и во минатото, е ваш достоен партнер и ја поддржува вашата работа. Таа соработка преку заеднички проекти, инфраструктурни подобрувања, стручни обуки и поддршка на ученичките активности е насочена единствено кон подобрување на развојот и кон обезбедување на квалитетни услови за наше образование. Ќе продолжиме заедно да го вложуваме трудот и ресурсите во современи наставни простории, практична обука и можност за професионална реализација на младите. Во изминатите 4 години, преку воведување на двата одсека, тоа е одсекот на медицинска сестра минатата година и одсекот на средна фармација, во изминатите 4 години уште повеќе го проширивме дијапазонот на Земјоделско-шумарското училиште Ѓорче Петров и овозможивме силен развој на голем дел од нашите ученици, нивното образование го реализираат во нашето Кавадарци. Со тие две паралелки сметам дека итекако допринесовме за уште поголем развој, затоа што голем дел од нашите ученици тие образовни профили ги обавуваа надвор од нашиот град. Тоа сега го направивме достапно овде, за да не патуваат, и тоа ни е наша посебна гордост. Тоа што како локална самоуправа сакаме да го најавиме е дека во наредниот период се очекува на фотоелектрични панели на крововите во средните наши основни, во средните општински училишта на територијата на општина Кавадарци, тоа е гимназијата Добри Даскалов, тоа е Земјоделско-шумарско училиште и тоа е Чиро Спанчо Брко, каде што во време на енергетска криза ќе овозможиме намалување на трошкот за електрична енергија. Тие се проекти на новото време и сметам дека во 2026 година ќе бидат истите реализирани. Искрено сметам дека заедно со градоначалникот Митко Јанчев и Советот на општина Кавадарци во изминатите наши 5 години на градоначалникот трет мандат, девета година, имате силно подадена рака како локална администрација заедно со инспекторатот при локалната самоуправа и сметам дека во тој правец ќе продолжиме и во наредниот период. И искрено на сите ви благодарам, на сите наставници за вашата посветеност, на родителите за поддршката и на самите ученици за стремежот кон ваше подобро образование. На оваа свечена годишнина ви посакувам многу успешни години, нови достигнувања и продолжување на траекторијата на традицијата на квалитетно образование на Средното општинско земјоделско-шумарско училиште Ѓорче Петров. И понатаму, јас се надевам дека ќе бидете наша гордост, а средното образование ќе биде темелот и поттикот на уште поголем наши достигнувања, воедно гордост наша, а заедно со вас да продуцираме генерации со кои утре ќе се гордееме. Ви благодарам и нека за многу години.